Според најновите податоци од Институтот за јавно здравје, оваа недела се регистрирани 654 случаи на заболени лица од грип, што представува 20% повеќе од минатата недела. Како што ни информираше доктор Жарко Караџовски од Институтот за јавно здравје, во месец јануари се регистрирани 1800 заболени од грип, а до сега од ноември и јануари регистрирани се вкупно 2850 случаи. Според податоците, бројот на заболени лица од сезонски грип е намален во однос на истиот период минатата година. Доктор Караџовски истакна дека оваа недела е регистрирано зголемување на бројот на заболени од свински грип. Според последните извештаи, регистрирани се вкупно 19 случаи. Најголем број на заболените лица се на возраст од 15 до 64 години. Тоа значи школски деца и продуктивно население. Најголем пак морбидитет е кај малите деца. Со други зборови, тие најчесто заболуваат со потешка клиничка слика. Она што нас посебно оваа недела не изненади е голем број на изолати на грип H1N1, односно во народот познат свински грип. Имаме 14 нови изолати од пациенти со типични симптоми на грип. Со се претходната недела имавме нови 5, значи укупно има 19 изолати на H1N1, имаме 4 изолати на H3N2 и 2 изолати кои што се од неодредено потекло. Што тоа значи во пракса? Во зависност од состојбите во Република Македонија, ние зборуваме за зголемување на бројот на заболените лица. Тоа е така како што го кажувам. Меѓутоа, во однос на тежината на клиничка слика, следејќи ја состојбата во Европа, пред се во балканските држави, ние се уште немаме регистрирано смртни случаи. За разлика од тоа, во Црна Гора имаат 5 регистрирано смртни случаи, каде што има и едно дете од 2 години возраст, а во Хрватска има повеќе од 20 смртни случаи. Караџовски додаде дека поголемо зголемување на заболени лица од грип се очекуваат во средината на февруари. Симптомите по кои може да се препознае грипот е малаксаност, висока температура. На заболените лица од грип им се препорачува да останат дома и да примаат терапија исклучиво по препорака на лекар и самостојно да не земаат антибиотици, да се пијат топли напитоци како чаеви и супи, овошни цедени сокови, вода со лимон, да се земаат свежи продукти богати со витамини и минерали, најдобро овошје и зеленчук кои му се неопходни на организмот. Особено се препорачливи продукти богати со витамин С, цитрони, лимони, портокали. Доколку не се располага секогаш со свежи прехранбени продукти, може да се користат и мултивитамински напитоци и препарати.